Започнаа подготовките за утрешниот избор на Вешта жена и Вешта жена Гранд При на Македонија за 2022 година. Натпреварувачките на годинашниот републички избор за Вешта жена и Вешта жена Гранд При на еден ден пред централната манифестација изработуваа експонати од сувомесни производи, ги завршуваа декорациите на тортите и цветните аранжмани, кои што ќе ги красат нивните маси на утрешниот настан. Денес од 10 часот па се до утре до 17 часот во ресторанот Арена се натпреварувачките за избор на Вешта жена на Република Македонија и Вешта жена Гран При. Овие се две категории за кои што се надеваме дека жирито во состав од девет члена од сите градови ќе успеат да ја изберат правилно, нормално тука ќе гласа и публиката, затоа што годинава славиме и 30 години од постоење. 30 години од постоење со корени во Тетово заслужува посебно внимание и голем интерес имаме и за следење, но и за натпреварување. Натпреварувачките работеа со полна пареа, не криејќи го задоволството што се дел од ваква манифестација, која меѓу другото е синоним за дружба и долгогодишни пријателства. Подготовките се одлични, како и секоја година, кога се работи за жена се знае. Времето малку врнежливо, а иначе све оди како што треба. Значи, тоа од организацијата, кој што се работи од производи од нашите спонзори и имаме одреден временски период каде што треба тоа да го припремиме, а иначе и почнавме пред час време да ги правиме подготовките за нашите трпези, се разбира, декорацијата на главното јадење, декорацијата на десертот и комплетно аранжирањето на целата трпеза. Подготовките веќе започнаа пред еден час. Се натпреваруваат 15 градови со 10, 12 градови со општа категорија и шест имаме натпреварувачки во Гран При категорија. Секоја жена се натпреварува и го претставува својот град, изработувајќи ја својата маса што ја претставила на општинскиот натпревар. Денес веќе истата маса ја декорира и ќе ја претставува на републичкиот натпревар, подготвувајќи го главното јадење и десертот. Централната манифестација за избор на Вешта жена и Вешта жена Гран При ќе се одржи утре со почеток од 11 часот во ресторан Арена во Тетово, каде што гостите ќе имаат можност да ги разгледаат натпреварувачките трпези и да гласаат. Дружењето меѓу вештите жени и гостите ќе биде надополнето и со музика.